Се асфалтира патот село Лешки – Кочани. Се работи за завршување на втората делница, која што ова населено место го поврзува со регионалниот пат Р316 Кочани – Пониква. Патот на кој се работи е во должина од 670 метри, со нов асфалтен слој, широк 3,5 метри, со регулирани ивичници и риголи за испуст на водата. Вкупната вредност на оваа инвестиција е приближно 5 милиони денари. Средства од Агенцијата за поддршка на руралниот развој во земјоделството и од Општина Кочани. А се работи, значи, за еден класичен пат кој што е по сите стандарди направен, со широчина од 3,5 метри, со риголи, со пропусти за водата, и очекуваме дека на овој начин ќе допринесеме да нашите сограѓани кои што живеат овде во селото Лешки и оние кои што живеат во Кочани, а ги користат просторите овде за било која намена, ќе им биде далеку подостапно и далеку повеќе ќе се погрижат да овде постојано престојуваат. Првата делница од овој пат во вкупна должина од 600 метри беше асфалтирана минатата година. Градоначалникот Димитровски најави асфалтирање на 10 улици во исто толку населени места во општината, како и довршување на две патни делници во Јастрмник и Полаки во спортско-рекреативниот центар Пониква.